Во оваа авантура ќе патуваме низ еден од најубавите планински регион во Македонија, Малешевијата. Овој регион е покриен со извонредна букова и дабова шума. Овие шуми дават одлични услови за одгледување на стада, овчи и пчели. Со нетерпение чекам да го пробам познатото малешевско овчо сирење. Патот ми почна од Пехшево, каде ќе бидам сместен во многу спокојно отелче. А Горан со нетерпение чека да ми покаже Владимирово и Берово. Здраво, Горан, добро утро. Еј, знаеш што? Стигна во Владимирово, сум овде, мислам оти сум малку изгубен. Сум сред плоштад овде, ба не знам каде да одам. А кај си ти? Ајде, супер. Добре дојде. Добре дојде во нашето убаво Владимирово. Фала ти многу. Одвај чекав да дојдам кај тебе, да се видиме пак, да поминеме обови моменти заедно, да ги пробаме сите специалитети, све што е од Владимирово. Одиме таму. Горан, како прав Владимирец, ми го покажа селото. Големо село со многу луѓе. Ев изнераден како луѓето од селото се почитува еден со друг. И како се уште, постои еден колективитет. Добре дојде во културниот центар Горан Алачки. Фала ти за поканата. Повели, одиме сега да видиш каква трпеза сме спремиле овде, тоа е една софра чудесна, видиш? Што ќе правиме се? Тетка Јанка. Господи Радица, што напред? Ајде, добро дојде. Добар ден. Како сте? Супер, супер, супер. Добро дошле. Супер. Повеле. Ајде да си седниме, да почнеме да... Ајде, повеле. Да пробаме више вашите чудесни што ни го подготвивте денес. Браво, браво. Господи Радица, што ни направите чудесни денес? Масата е полна со убави јадења и све. Можете, Марко, да ми објасните точно што имаме овде за јадење? Значи, ова е малешевски зелник со една кора. А внатре што имаме? А внатре има урда и прас. Имате пита, пита? Добро. Со урда. Имате место кифли, како ги еврејчиња. Еврејчиња, ама исто тесто? Исто. Добро. Исто тесто, тоа е исто. Погача со маслот. Добро. Имате гравче, тавче. И имате бисквити таму нешто. Ванилици или гураби ги викат со маслот. Гураби. Гледам, и таму имаме нешто таму. Пудинко, тиква со млеко и тиква. Тоа е старски десерт. Тоа не се знае колку векови е. Туку збориме. Сакам да пробам, господи. Може? Може, повелете. Ајде. Надеце, насечкајте го малку. Имаме овде кај еден специалитет, се вика матеница. Матеница. Матеница се спрема во едно путино, долго време. И горе излегува на површината путерот. Има... Тоа е како што, како јогурт, како нешто? Да, како јогурт. Да. Се бие и горе излегува, како што ти кажа, в путерот. Она... Исто така, јас слушам днес Беровско компир. Сите му го фалат компирот од Берово. Да. Гордоста на Малешевијата е Беровскиот, односно Малешевскиот компир, ракијата, нормално. Имаме страшно добар фолклор. Одлични ора. Да. Е, па тоа е. Тоа е та, заедно со добрата храна, добрата музика. Е, тоа оди како еден пакет. Ќе подсетам и тетка ми за уште едно нешто специалитет. Продукт се прави од компирот. Ние го викаме кашкан компир. А, да. Ајде, тоа објасни што е кашкан компир. Па, кашкан компир на планината нема што на брзина што може да се направи. Ние свариме во котле на огниште на жив огин. Свариме компир, олупиме го, испресуваме го. Е, сега во бакер на тава туриме масло. Масло од крави. Ставиме и ставиме и стробиме кроми. Запржиме, а компиро испресуван пире е направен. Пире, добро. Тоа се тури и се, и се испомеша во компир, се става и црвен пипер. Со
malku и црвен пипер. Сол, а така како макало. А ме е многу бало и за конзумирање со за вечера, за доручак, а и за мезе. А треба лепсо тоа? Може и лепсо тоа. Е така се, види, старите тоа го конзумираше, да, за вечера, за доручак, обавезно, најбрзо, најтакова за да се распратат луѓето по работа, по нивит и едноставно. Да, и лута пиперка. Без лута пиперка не оди. Да, има, да има малку вкус, а така, да има малку вкус, тоа е присутно, да. Много ми се допаѓа. Да, присутно е, да. Како да го направите? Грамот толку убав, кажете. Ставив околу пола кило гравче. Добро. Го налив со вода. Добро. Ставив едно два листа ловоров лист. Добро. Првата вода која ќе зоврие ја фрлам. Добро. Налевам пак топла вода. Без сола. Без сол. Да, тоа сите ми кажуваат. Тоа okay. Некаде околу сат и пол се вари. Значи на пола килограф. Mm-hmm. Сечкам ситно пет главици крупни кромит. Кромит, добро. Кромит, okay. Значи. Mm-hmm. Значи убаво го запржувам у зејтин. А, добро. Го запржувам у зејтин. Mm-hmm. Кога е готово пред крајот, му ставам една неполна лажица брашно. Океј. Okay. И неполна лажица црвен пипер. Ставам малце бибер mm-hmm. и сол. И доста. Доста. Многу се јадат пржени кришки во Македонија. Да, јајце се. Да. Намачкано со ова, како може да биде убаво? Може и тоа. Сега ќе ти кажам за. Да, што? Чекајте. Ого, што? Заборавивме нешто. Е, дојди вам, што е тоа? Заборавивме. Природен сок од джанка. О. Повелете? Вау. Природен сок од аронија. Хо, тоа е многу. Повелете? Многу ми исполнува кога запознавам луѓе како Надица и тетка Јанка. Нивните специјалитети стварно ме воодушевија. За како да се живее? Многу може да се научи од нив. Еве се наоѓаме на една од најубавите атракции на општина Берово, Беровското езеро. Се дише многу убаво, нели? Да. Е тоа е, тоа е тоа со што сме горди овде во општина Берово, бидејќи докажано е дека во овој воздух има најголема концентрација на кислород на Балканот. Овде се доаѓа до ревалидација тогаш. Секако, а? Секако. Ова борова шума на околу езерото и самото езеро си го прават своето. Ова е нешто што Господ дал и што треба да го чуваме, нели? Точно така. Ај, тоа треба да. Во тоа име. На здрави ме. Во тоа име. Е, па да. Време е да пробаме ракет. Па, до сега, до сега не ја пробавме. Цел ден не пробавме ракет, замислиш. Ја збориме. Да. Како кажуваш ти на нашет најиме? На? Во тоа име. Во тоа име. Ете така. На нашето име. За нашето име. Ете. Во тоа име. На нашата средба. Ева иде и нешто. Ајде да пробаме ова салата. Многу вкусно ми избира, знаеш. Ово, доматите. Марк, врганот е многу добар. Врганот се топи во устата. Да. Да. Тоа разбудува сите чула. На нашето име? Во тоа име. Во тоа име. Хајде, здрави. Здраво, добар ден, Кујна. Добар ден. Можам да влезам? Може. Да, ви благодарам. Повелете. Келнерот ми кажа оти можам да дојдам. Здраво. Да, јас сум добар Елизавета, добар ден. Ошо те? Љубица. Мило ми е. Ајде, покажете ми како ја правате Малишевската тава. Thank you.
Goran. Baš. Što? Imam prijatelj ove. To je gospodin što mi spomneš? Da, to je moj drugar Zvonko. Mi vam je gospodine? Ja sam Zvonko. Dobar den. Vi ste nešto direktor kultura, nešto tako mi kažu vaše? Da, da. Mark, sve kada je kultura i umetnost, vodač. Kulturata, umetnost i gospodin? Najgolimi ambasador na jednu opštinu. Evo se ga, Zvonko, sve kupak je mu se javam na telefon, imam gosti, ajde da otvorimo muzeo. Vi ste na dobro mesto, pa ti, pa sve izjedovte ovdje? Pa nije, pa dodega beše ti u kujinata, nije nešto rabotak. Objasnite mi, Marku, to je ime Mališevski, Berovo. Znamo ti ima nešto posebna, kakvam, prikazna pozadnje tovije imenja. Sam je zbor Mališevija, znači planinsko mesto. I od tuga go dobivame i zbor od Mališevija. Vo Mališevija ti imalo stari rimski naselbi, кои биле расфрлани по околните Малешевски планини луѓето кои живееле. И тоа население почнале да се доселуваат овде на Малешевската котлина, одека што сега се наоѓа Беро. Да се собираат или да се берат со еден збор. Бера. И самото тоа берење и градчето го добива името Берово. Гледамо ти има и пастрамања. Зошто е посебна? Затоа што е Малешевска, затоа е посебна. Затоа што од Берово и од Малешевијата. Да, е. Да го пробаме? Да го пробаме. Ти многу... Да го пробаме и ќе продолжиме да се зборуваме. Ја пробав во кујна, беше одлична. Да. Епа, кога се готви мора да се проба. Објасните ми уште појќе така за регионот, за Берово, за Малешевијата. Малешевијата е полна со историографија, со историски настани. Би започнал со Димитар Погьоргиев Беровски. Една од најмаркантните личности, историски личности во Македонија. Значи, на своја 17 годишна возраст оди во Одеса, во Украина, на духовната семинарија, да студира духовна семинарија. Не може да издржи таму, бива истеран и се враќа во Берово, се враќа во Малешевијат, се враќа во Македонија, каде тие идеи кои ги црпи од Украина, од Белград, сака да ги овде во Берово човекот и почнува да организира и овде бунтови. Знаете пред сто, пред шо? Да наздравиме. Да наздравиме. За тоги луѓе. Мислам ти тој луѓе. На здраве, Горан. На свети спас кампаните пијат за те. Малишевската тава стварно беше врв. Целата тава беше мешавина на прекрасни вкусови. Знак за добра тава е кога вкусовите на сите состојки се осеќаат индивидуално. Врганот, убавото месо, Малишевскиот компир, сите состојки дојдоа до израз. Се слави вечен или инде и од сите страни ќе ти се враќаме. Вчерашниот ден беше врв, а денес мисламо ти ќе биде уште подобар. Не знам што ќе правиме. Само знам дека Горан има спремно неколку изненадувања и уствари вистинската авантура започнува денес. Кажав, мојот прв комшија овдека во Владимирово. Прв комшија позади, така, да. Тој. Антонио Арнаудовски и неговиот комплекс овде кој што се нарекува Кладенче. Како Кладенче? Кладенче. Ја знам што е кладилница, ама Кладенче не знам што е. Тој е далеку. Добро, окей, да, окей. И најкомпетентна личност што може да ти објасни, што ме прашуваше многу прашања, сепак ќе му дам збор на Антонио. Моментално сме на 900 метри надморска височина. Пчеларската фарма се вика Апицентар Кладенче. Со сопругата почнавме да се занимаваме со пчеларство пред 10 години. И моментално имаме 50 пчелни семејства. Централно во пчеларската фарма ние кукерка која годинава ја направивме и во кукерката имаме 4 пчелни семејства кои имаат инхалатори. И не за лекување, ние повеќе ќе практикуваме да го користиме овој дел за превентива. Превентива, добро. Да, okay. да. Во пчелната кошницка, значи тоа е вистинска аптека. Медот ни е најпознат на нас, као основна храна на пчелките. Прополисот, најдобриот природен антибиотик. И јас го потребам. Така, восок, пчелин отров, полен има. Сето тоа пчелките, кога се движат низ кошницата и стварат од сето тоа аеросоли. Со инхалаторите, тие аеросоли
ги вдишуваме и позитивно влијаат на респираторниот да, систем. Дробови, да, или так. Крај, внатре, како, шо, како павкога, не знам преј нешто... Так, так, да, так. Okay. Сето тоа и позитивно делува на респираторниот систем и го појачува имунитетот. Ке мора да пробам тоа. Так. Обавезно, јас сум, што сум така малку човек, тежок од град и све тоа, ке мора малку да... Да ми дојди. Е, па прочистување на плуќето тука, како што кажав, малку пешачење до тука, имаме 405 метри. Се отвараат алвеолите и на крај во пчеларникот инхалирање. Е, па, Горан, нели? Одлично место, на вистина. Прекрасно. Што треба да се препорачува на другите што ќе сакат. Ние сме први комши и соработуваме. Браво. Кога доаѓаат кај мене мои ученици, туристи, аз ги носам кај него. Кога доаѓа, е, малце, па. Малце да се рестартира, знаеш, со Точно со убави пчелини производи, со обновував мед кој што ќе го пробаме наскоро. Значи медовача направена од Малешевска слива, направена од Владимирска ракија од сливка, од слива, добре. Да, и мед. Име. Како го обириса? Нели? Амар. На здравје. На здравје. Ова е нов производ, се уште, видиш, Антонио ми се допаѓа што експериментира со многу нешто. Да, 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 да. Тоа е спектакли специјалитети од регионот, што мора да се покаже и да се проба прво. Ајде, так. Ајде, готово име. Ајде, видиме. Реакција од експерт. Да, јако е. Ама, ова со патка. Одлично. Да? Може у комбинација да. Да, директно ова сос да се направи со патка со ојој. Ова ќе мора да го пробам да го готвам нешто дека да. Симфонија би. Да, директно. Јас првото вкусно ми доаѓа со патка. Убави компири беровски обавезно. Да, па се. Пропржени така. Малку зачи. Не, може да се направи нешто. Уф, да се ужива. Да направиме нова ресет за, а? За Владимирова. Фала ви за ова ми е нешто, откривање, многу добро. Мед. Ова е медот од пчеларникот Апицентар Пладенче. Чист мед. Се јади вака? Така. Директно? Да. Значи, Марк, се исплаташе што дојдовме овде. Знаеш што, 54 години имам. Шетав секаде и све. Ама ова уште не го направи. Ето ми е нешто на откривање. Да. Има прилика да јадам мед, колку различни медови од Шумска, од Соце. Ама вака, да го јадам при... Не, фала ви. Баше добило дека за прв пат пробате мед на овој начин во нашиот пчеларник. Ако бевте жена, ќе ме бакнувам. Фала ви многу. Јас ваков мед до сега не сум пробал. А ваков воздух никогаш пак нема да дишам. Мислам дека тука станав неколку години помлад. Господин Метко, здраво! Здраво! Гледамо ти, вие одржувате, така се кажа, одржувате овци и све тоа. Да. Да. Колку овци имате? Па 62-3. 62-3, браво. И секој ден ги, како се кажа тоа, ги молзе, ама ги молзе, ете така, да. Се јагнини, јагница треба да се ојерат и после во март месец тога се јагнат. А, тоа се молзат. Добро. И претестирање обавезно. Правиме. Мога да го пашат. Пашата, што е тоа пашата? Тревата. И најбитно хигиената. Хигиената, да. Значи нагоре они пасат високо во планината. Аха. И дело и на моите пасишта горе. Браво. Тоа е квалитетна планинска трева, полна со многу витамини, со многу убави нешта. Па мислам, истите овци, ако ги имавте во Скопје, ќе беше ужас. Да. Овде ги имате природата. Природата друго е. Овде се диши, кажи му на Марк некоја твоја догодовштина со волците. Со волци овде? Има волци. Има волци. Добро. Они одат по стадото. И шо му кажам? Кучињата имат доста работа. Шо му кажам? Волците не само оше видело, да преди 2-3 години стално ми рипаше таму по 3 волци. Едни рипат, два отпреде, отзаде овците шека, кучиња кој се напред. Одзаде они ловат по овој шарот. Вие зборите еден диалект, што малку не го разбира. Ќе треба горан малку да ме преведу, ти на вистина вашето диалект. Не, малку специфичен. Ова е специфичен малешевски диалект. Да, па да. Секој регион си го има. Да. И се јас и он, ако зборите на диалект, нема да разбира. Многу зборови нема да разбира. Ами јас па... Па јас бркам диалекто за това отица. Не, не, одлично. Вие сте автентичен човек од овој регион.
Господи, фалам ви многу, ни донесовте сирење. Да. Гледаме да имаме пршута, имаме сливи. Типично што е од регионот овде. Да. Објаснете ми малку за сирењето, сирење, да. Сирењето тоа е со чушки. Со пиперки што викаме. А, со пиперки. Пиперки. Чушки, знамо ти, да, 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 окей. Какви пиперки? Црвени и зелени, такви шарени, режнави. И ги мешате, што ги мешате како? А, и така редеме ги врз сиренцето. Врз сиренцето? Да. Во едно буре, во како? Во кантичка. А, во кантичка, добро. Во кантичка, а тоа е без чушки. Без чушки, добро. И пиперки, чушки, не мешаме. Натурал. Радовишки. Да, добро. Па ќе мора да пробаме тоа се. Ќе пробате? Гледам со медот и се тоа. Јас ќе направам еден сендвич. Направи. Ќе си го пробаме сите заедно, гледаме, отимаме. Како кифишка. Ќе можеш ли бак ти? Па, ќе се снајдам. Готвач треба да се снајди во сите ситуации. А, јас ќе го отворам медот. Медот, добро. Еве го. Одлично. Пази, ово е метре од една планина тука близко до Владимирово, се вика Макарица. Да. Како е начинот за прајање сирење? Како се праи сирење? Тука и молзиме. Добро, ги морзите. Морзиме, па млекото го носиме дома, па го садиме. Го седете? Да. Добро, окей, okay. Го садиме, добро. Е, па ако. Okay. Да. И после го топлиме, ако е ладно. Mm-hmm. Го топлиме на топла температура, да не е ладно. Добро. И ги мутуреме мајата. Маја. Што е маја? Мајата, ва, сирището. Сирището. Што се фаќа млекото. Okay. И се стаса и пушти цвикичка. Од одгоре цвика. Добро. И го насечеме. Mm-hmm. Како на парчиња, у лонецот, okay. И после го ставаме у калап, со шам го цедим. У калап, добро, калап. Цеди. И се цади, да. И се цади, после ка се изцади, па го правиме на парчиња, го сечеме, добро. Го солиме и го редиме у кантичката. Колку правите така годишно, да кажеме? Имате една прилика така колку кило? А, не зависи, правиме оти цица и јагнешчата, нема откуп на јагнента, после добро. Цица, па после зафанеме да сириме, mm-hmm. И така. По. Тоа. Све во сирењето одлично. Лепчињата одлично. Ќе отсечеш и тоа цела. Овај мед. Ќе отсечеш. Меѓу пријатели си јадиме еден сендвич. Знаете што ни фали? Секогаш кажувам, јас чудно ми е, ама ракија. А? Ракија, тоа е тоа. Ма ќе имаме прилика. Ќе имаме прилика да си пиеме ракија. Ајде. Зашо викам да се донесе едно шише ракија тука? Ќе си донесеме после. Доволно е мед, оти ќе бидим со многу шекер. Оп, го затвараме. Е. Имаме еден сендвич, што ќе мора да си го делиме. Да. Ке почне, а четири пачиња, четворица сме. Да. Па да. Зошто три? Господја? Ќе го делиме двојцата, ај. Не, господја, полете, помолете. Фала, благодарам. Малце. Оба, мора малку повеќе. Повелете. Да видиш, Марк, како прави. За нас ова не е вообичаено. А знаеш шо, кога јагне печам, не го јадеме без него. Не? Јас викам, кога дое овчаро, овчаро ми најдове. Обавезно, повели Горан. Марк, сега мислам, инаку за химната на Владимирово која снимавме, знаеш? Знаете што ќе правиме? Ќе наздравиме и ќе кажеме бон апети на Владимирово, на Горан, на вас и на вас, господи. Да си дишите и здрав, Марк. Ајде. На здравје. Здравје ви имате и вие и бон апети. Ајде. И екипата. Вау, какво сирење. Знаев дека Мелишевското овчо е убаво, ама ова не беше убаво, ова беше прекрасно. Сирењето со пиперките исто многу ме водишеви. Многу вкусно, иновативно и малку лјутко.
моја докапа настигнам некој шеф. Добар ден, господине. Па да, јас сум шеф, да, готвам, готвач. Јас сум Градло Човнијовски. Вие сте? Да, собственик. Собственик на местото? Да. И да. Шо правите как... Кувар. Епа, сме колега тогаш? Да. Мило ми е. Епа, вие дојдете на добар момент. Келнерот ми донесе од вашата кујна пуно ствари за јадење овде. Мислам, оте ова е направено за 10 луѓе. Ова јас сам ја не можам никој да го изедам. Ама има посебни ствари што се, што ми кажат тие од регионот. Ова, многу ми е чудно. Ова се вика буламач. Ете тоа е. Тоа за тоа дојдов кај вас. Можете да ми кажете да ми објасните како се готви тоа, како се прави? Тоа се прави на тука на традиционален начин во Малешевијата. Од кајмакот. Кајмакот, добро. Да. Кајмакот? Да. Од млекото. Од млекото. Добро. Од млекото. Mm-hmm. Од кајмакот се збира. Добро. И се прави. Да. Да. Го пробав. Малку е така киселко. Да, да, има специфичен вкус. За, со што се меша? Има нешто посебна рецепт? Да, дали се става на леп, дали се става на мезо? Како... Не. Да. Не, тоа се така јаде. А се јади така? Да, да, нема. А, не, много... Нема да, да вкусови да не ги мешаш со тоа. Само тоа. Много добро. И ракија. Пепе, ва? Оне да мрко од мојата ракија. Ајде. Па не ракија, ој е шлива. Да, шливова. Ајде, за... наздрави ме. На здравје. Ако си готов со салатата, може ли... Ти си го завишам танирот и ке можете слободно. Готово, може? Готово, може. Ајде. Може. Многу благодарам. Вистина, многу ми се допаѓа. Ова е живанца. Многу луѓе доаѓаат во вашиот ресторан? Да. Да? Ние, нашиот ресторан е познат за... пастранка обезкостена пастранка. Пастранка без да, свежа секогаш пастранка mm-hmm. обезкостена пастранка. Има овде река, има овде нешто селовини овде негде во регионот? Ние си имаме собствени базени. Аха, добро. Да. И за краб. Краб. Тука, да. Беровски краб. Од Кавадарци е краб. Кавадарци, добро. Од Кавадарци ни го доносат, жив ни го доносат. А специјалитет ни е ребро во фурна со мед. А да вистина имав прилика да знам оти регионот е позната за мед и све тоа. Е. Топ, добра комбинација. Добро, мора да се проба. Не, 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 че падне. Mm. Ајде, јас да пробам една. Може една да пробам? Топ. Се топи бујсно. Како ги правите? Прајме ги во фурна. Што му ставате? Има некој кузачин, има нешто збео? Нема, тоа е само мед. Само мед? Само мед и месо. Добро. Само мед и ребра. Предходно, месото го печете, го варите. Како го правите? Значи, како? По готов кога го правиме, значи цело е реброво. Добро. Цело 7-8 килограма. Добро, окей. Okay. Mm-hmm. Фурна, предходно загрејана фурна, се пече 2-3 саата. Добро. После една тегла мед, килограм мед, го поливаме. Ау. Го поливаме цялото, запакуваме го во фолија. Mm-hmm. Добро. И после ише 2 саата, 2,5 саата. Тогаш колку? 5? Да, 6 5 саата, 5 саата. 5 саата се прави тоа. Он е печен, варен со медот, сите вкусови влегуваат во месото. Месото и фантазија. Е, тоа е, тоа е успехот на... на месото. Имаме исто и имаме исто така имаме и пастрамка, обезкостена пастрамка. Добро. Повелете. Се кажува оти пастрамките остануваат во чиста вода. Треба да биде најчиста, најчиста вода. Да. Да. Точно така. Да. Да. Ајде да пробаме сега тоа. Само со фарбиш грашко, многу ништо. Сочно. Супер. Одлично. Многу ми се допаѓа. Секогаш е свежа, mm-hmm. секогаш свежа пастрамка имаме. Знаете што? Мислам оти малку бура мач. Во Македонија нема таа навика да се меша млечни производи со риба. Да, ама ја мислам оти малку бура мач. Пробајте. Со пастрамка ќе биде одлично. Многу ми се допаѓа. Е, така. Исто, тоа е компир, малешевски компир. Да. Пробајте. Да, може, може. Компирче. Малешевски компир. И тоа со бура мач. Ке го потребам бура мач како майонез. Да. Многу добро. Добро. Многу добро. Се допаѓа. Гледам од вашата се да се напунат малку чашите од ракија. Епа, господине, шеф, да кажам, ви благодарам многу за овие специјалитет што ми ги донесевте на маса, да можам да ги имам привилегија, да ги пробам на здравје. Thank you.
десертот. Така? Објасните ми малку што имаме. Гледам овде како капини нешто така. Дива капина. Како е направена? Варена, печена, како се прави? Варена. Во шербет. Во шербет, само така. Само дива капина. Од нашето одиве. Одиме сега овајер, се надевам тиква така нешто, не? Тоа си. Имавте така нешто слично во на друга емисија? Па, ние си. Неколку рецепти така се слични регион до регион? Да. Со малку? Со мелени ореси и цели ореви. Многу добро. Бадеми, лесници? Мет. Мет. Како го викате тоа здаво? Секси салата. Како? Секси салата. Ке не биде проблем после? Нема да биде проблем. Не? Ајде, да пробаме тоа. Да пробаме. Па да, да. Не, така ми кажа, кој ше некој, оти имаше така специалитет во регионот, што го прави конкуренција на Виагра. А та тоа е тогаш? Да. Малешевска Виагра. Да пазам колку квантитет да земам. Добро. Некако го. То. Прекрасно. Не, па мислам, ти со све тоа. Од Иракија. Иракијата? Да. Обавезно. На здраве. Ови уште бадеми? Да. Знаете, тоа ви беа предходните. Да. Мислам, ти сме при крај? Да, тоа е. Од нашето дегустација, меню дегустација, дегустација, мини што ни направите денес, беше прекрасно. Не беше одлично, беше прекрасно. Вашето ресторан се вика Тропик. Тропик, да. Тропик. Овде сме во Пекшево. Да. Мислам ти, не само ја треба да гледам кај вас. Ама сите луѓе што не гледат, да дојдат овде да ве посетат, да пробат вашата кујна. Оганче, чист воздух и убаво друштво. Што повеќе треба? Така му ставате зејтин? Да. Добро. Да не се исуши, да зошто го ставате зејтинот? Да, за да се полесно тегне. Да се полесно тегне. Да. Добро. Зејтинот го распушта тестот. А, го распушта тестот? Да. Добро. Сега ќе почнете да тегнете. Да, со сега пица ќе правиме. Каде? Вака ќе ги ставаш или вака? На душ. На душ? На душ. На душ? Да. Како што е на душ? На душа? На душ. На долг. А, добро. Потим... Да. Тоа е импровизација, ма? Или какава импровизација? Многу добра. Или ова е професионална импровизација? Ете така, тоа сакам да кажам. Точно така. Многу сакате да кажете тоа е тоа, а? Да. Тоа е тоа? Да. Добро, ајде тоа е тоа. Тоа е тоа. Марко зејтин, вака е завршено, истегнато е. Добро, доволно е така? Доволно. Добро. Ја мислам ти ќе беше потек, ама сега, окей. Да. Ова е овчото сирење што ги имаш. Ово ќе биде нешто помеѓу сукано и тегнато. Тегнато. Со чашовот, и па да. Браво. Епа тоа е тоа. Тоа е тоа. Све лесно со вас. Така. Тоа е тоа. Така. Значи сега ја сечам на пола. Добро. Ја. Ја оставате таа. И добиваме како две пирошки. Сега. Не. Не. Сега не. Добро. Сега не. Сега не. Океј. И продолжуваме со другото тесто. Да. Добро. Како секој крај, мора да готвам. Па денес, инспирацијата што ми дојде од све што видов сега, готвењето што го видовне во Берово, во Пекшево, во Владимирово, ми текла нешто. Имав неколку пачиња од дива свиња. Имаме вргани, имаме малку прошута што не останува од минатиот ден, знаете, тој што го правевне сендвич. Имаме модели сливи, имаме во овие бадеми солени што ни остануваше од ручекот. Кромит, калинка, неколку парчиња овде од сува пиперка, буламаш, исто ни останува, и овчо сирење. Компири имавме, тоа вие се ги ставивме директно во огинот. Ми треба малку повеќе време да се готват. Овде сега ќе почнеме. Три кромит, мислам ти ќе биде доволно тик квантитет, што имаме врган, имаме месо, мора да имаме кромит за да убаво шмек. Знаете, денес готвам надвор. Тоа како да се враќам на минатиот век. Убавина, навистина, чудно, ја никош од животот готвев на оган. Струја, плин, све, ама оган уште не. Одиме со врганите, па како убави вргани. Топ, убави коцки, оке. Уште одвај чекам
да подпечам се тоа во тавата и да го мирисам тој мирис што ќе не врати во минатиот век. Продолжуваме со дивото месо, дива свиња. Исто ќе направиме коцки. Одиме на... На тоа кога пршутата што кажа што го има, сливите, исто ќе ги додаваме, овие бадемите солени. Имаше многу многу љубов во таа пита. Ме на вистина, пегни беќе како се се како ја вртеше во тете, ја тегнав те фансе. Беше тоа е пита вртена и да. Да. Тегната. Јас ја викам тегната пита. Добро. А може тегнато сукано. Тегнато. Благодарам. Тегнато сукано, да повелете. Ке мора да земете мојата тава, а ти вие направи љубава пита, ама ја направи тава. На Малишевски начин, Марко на Марковски начин да кажеме, да, со Малишевски ингредиенти. Е, ете така. Јас ќе јадам со прсти и ќе пробам прво вашата пита. Повелете. Ајде. Ние ќе гледаме Марка. Марк може да пробате, ова е салата од морков. Салата од морков. Тоа што мириса тарпа. Да, што мириса убаво, да. Многу убаво. Да. Како мајка на Василка ми кажа, Стеф една чешна луп. А мен на глава. Ама само една чешна. Се мириса. Многу потребувам. Се мириса. Се мириса. Да. А мора да се проба, имате право. Сакаш малку, Горан? Пробајте. Па сега малку. Малку. Чисто така. Малку е релативна работа. Се кажува оти лукот е најгорем лек. Природен антибиотик. И вампирите бегат од нас. Сите бегат. Сите бегат, па да после на гледа. Некој пат и самите ние бегаме. Ајде да пробаме по. Лудо е, сега ќе пробаме се. На дрва е печено. Ќе мора. Ајде, Марк. Да. То можете да пробате. Да. Ајде, сите сега одиме по велет. Земете столчињата. Ајде. Да видиме Марк што направи. Да видиме. Ја се напред, ништо, ја напред, само една тава. Све другото, тетка Јанка. Тека ќе топиме. Ќе топиме. Значи, тоа е со рака.
сакавме овие денови да направиме авантурите на Марк да бидат што поголеми. Знаеш што? Нашите авантури. Нашите, да. Македонските авантури. Така е. Марк и Македонија. Така е. Може да. Така? Македонија не е во срцето. Ох, не само во срцето. Сега де. Во тоа име. Во тоа име.